И мештаните од охридските села Елшани и Велестово привремено ќе мора да купуваат флаширана вода. Лабораториските испитувања на Центарот за јавно здравје покажаа фекално загадување во водоводната мрежа, пошто надлежните институции донесоа решение за забрана на водата за пиење и готвење. Од Центарот за јавно здравје Охрид посочуваа дека загадувањето најчесто настанува кога фекални води од блиските септички јами или сточарски објекти продираат во изворот и водоводната мрежа. Веќе за утре се најавени нови тестирања, но главната препорака е системско и редовно хлорирање. Засега не се евидентирани случаи на граѓани кои пријавиле здравствени тегоби. Водата во Елешец има ешерихија коли и ентерококи, бактерии од измет. Ешерихија коли е од свеж измет, свежо фекално загадување, а ентерококите од старо фекално загадување. Во Велестово изолирани се прошлата недела колиформни бактерии и ешерихија коли, исто фекални бактерии. Местните заедници, одговорните лица кои што се за хлорирање на водата, мора водата да биде хлорирана. Хлорот, кога ќе се направи третман со хлорен препарат, се уништуваат овие бактерии и водата е здравствено исправна тогаш. Според надлежните, ова е долгогодишна рак рана на руралните средини. Во Охридско дури 90% од селските водоводи се под надлежност на местните заедници, кои немаат доволно ресурси за редовна дезинфекција. Општина Охрид побара од местните заедници итно да постават видливи предупредувања на сите јавни чешми. Сепак градоначалникот Кирил Пецаков уверува дека ова е изолиран проблем и дека градскиот водовод во Охрид е целосно безбеден. Ние како локална самоуправа имавме инвестиција во вредност од преку 45 милиони денари за ново модерно снабдување на Охрид. Значи, тоа што било направено во 70-тите, пумпата и начин, главното водоснабдување на Охрид, ние со тотално нова механизација и систем го модернизиравме и немаме никакви проблеми по однос на квалитетот на водата за пиење. И така ќе остане во иднина, наша работа е да се грижиме. Како локална самоуправа морам да кажам, пошто прашавте за водата, имаме уште четири пумпни станици, во 2027-та исто така ќе си ги замениме со наши средства и буквално од сите пет точки каде што се снабдуваме со вода, ќе имаме модерен начин на снабдување и филтрирање на водата. Апелот од здравствените власти до жителите и посетителите останува јасен. Водата од локалните извори во Елшани и Велестово да не се пие, се додека не се обезбедат услови за нејзина целосна и трајна дезинфекција.